комесар Аврамопулос, дозволете ми на почетокот да го изразам задоволството што денеска имам можност во името на Владата на Република Северна Македонија да го потпишам аранжманот за спроведување на заедничкиот план за борба против тероризмот во Западен Балкан помеѓу Европската комисија и надлежните органи на Република Северна Македонија. Насилниот екстремизам и тероризмот претставуваат растечка меѓународна закана, за што е потребен современ, комплементарен пристап заснован на силни изградени национални капацитети и зајакната меѓународна соработка, вклучително и со партнерите од Европската Унија. Во тој контекст, заедничкиот акциски план за борба против тероризмот е израз на нашите заложби за заедничкото дејствување и истовремено ја отвара вратата за поинтензивна соработка заснована на доверба и партнерски однос. Во фокусот на нашето заедничко дејствување, како приоритети ги поставивме ефективната размена на информации и зајакнување на оперативната соработка, подобрување на капацитетите за справување со терористички содржини на интернет, како и понатамошното јакнење на капацитетите за спречување на перење на пари и финансирање на тероризмот. Исто така, нашите идни активности ќе бидат насочени кон заштита на критичната инфраструктура, која претставува еден од важните столбови за функционирање на државата, системот и нејзините институции, особено поради постоечките регионални и меѓународни безбедносни предизвици. Изложеноста на нашата држава кон заканите и ризиците кои произлегуваат од насилниот екстремизам и тероризам, дополнети со феноменот на странски терористички борци, прават овие транснационални закани да се врвни приоритети на нашата земја. Досега преземавме низа конкретни активности кои на терен се спроведуваат со широк фронт на чинители, вклучително и претставници од верските заедници, локалната самоуправа и граѓанскиот сектор. Меѓутоа, длабоко сум убеден дека мерките и активностите кои заеднички ги дизајнираме во наведениот акциски план, дополнително ќе придонесат за ефикасно спречување и борба со насилниот екстремизам што може да доведе до тероризам. Заедничкиот акциски план, што денеска го потпишавме, претставува продолжение на активности кои произлегуваат од заедничкиот план за борба против тероризмот на земјите од Западен Балкан, кој ние, министрите за внатрешни работи, го официјализиравме минатата година во Тирана. Наведените клучни документи имаат за цел да придонесат за системско континуирано јакнење на регионалната соработка и поуспешно интегрирање на Западен Балкан во Европската Унија преку споделување на исти вредности и приоритети. Ја користам оваа прилика да изразам својата благодарност кон Европската комисија, воопшто кон нашите партнери од Европската Унија за нивната подготвеност да ѝ помогнат на Република Северна Македонија во зајакнувањето на националните капацитети за справување со насилниот екстремизам и тероризам, а со тоа и кон обезбедување на мир и просперитет на сите наши граѓани. Посебно сакам да се заблагодарам на комесарот Аврамопулос за одлична соработка во изминатите години, за многу иницијативи и идеи кои што беа прифатени, се со цел да го јакнеме регионалниот мир и стабилност и со тоа да допринесеме сите заедно за глобалниот мир. И секако